Драги мои, време е да започнеме со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Илена Јовчевска препеа две песни од фолк дивата Благица Павловска. При нивното заедничко гостување во импродукција, Благица истакна дека за неа е големо задоволство што младата фолкерка Елена ги одбрала токму нејзините песни. Каде после мене, дали знаеш ти, каде после сите твои невери? Господ ке ти плати, сам ке бидеш ти, како пес ке скиташ по бели думови. Каде после мене, дали знаеш ти, каде после сите твои невери? Господ ке ти плати, сам ке бидеш ти, како пес ке скиташ по бели думови. Деновиве беа промовирани најновите преработки на Елена Јовчевска. Овој пат станува збор за две песни од фолк дивата Благица Павловска кои не се доволно промовирани пред јавноста, а целта според Јовчевска е заживување на истите. Каде после мене е многу оваа песна, која што ја имам слушана многу одамна, а додека Доктори што да ме лечат е песна која што ја има Благица, меѓутоа не се пее толку многу често како да речеме, не испеана, да, не е слушана, не е слушана, не е слушана. И сакав да ја испеам со цел нормално да заживее повторно таа песна, затоа што станува збор за многу убава песна за која што мене ми е доста драга и затоа и се одлучи. Драго ми е што Елена се одлучила за мои песни и секако таа ќе се ги донесе на нејзин својствен начин, вели Благица. Атрактивно е, интересно е и тоа што е во живо, што е интересно. Јас, например, имам снимки што некогаш, на времето кога сум пеела во кафана, ние ги снимавме со обичен касетофон. И многу е интересно да се зачувани тие снимки, мада не се со оваков квалитет како што сега се снимаат песните. Значи, дојде време се што е во живо е поубаво за слушање, зашто е дел од атмосферава сега. Благица при гостувањето во емисијата Промон ја откри дека добила понуда да сними повеќе нејзини песни заедно со познат бенд и се разбира со изведба во живо. Oh.